Сари се. Си така си дремам и си мислам нещо. Смислив да пойдам аз малко из царството мое. Да видам како ми живее народот. О, от кај ти доаѓаат на ум такви работи, не знам. От кај било тоа царска работа да одиш таму да шиташ, да гледаш како ми живе? Ајде. Па ако не била царска работа, чија работа е тоа? Па си имаш советник, си имаш други советници, си имаш гласници, тие ти кажуваат, тие знаат, се ти кажуваат. Демек, тие знаат, а ако не знаат? Како не знаат? Ама што збориш, ништо не те разбирам, не знае. Па ништо не ме разбираш, ами како? Не знаат. А може би знаат, а не сакат да ми кажат. Затоа најубаво е јас самиот лично да појдам, со своји очи да видам и со своји уши да чујам. Разумеш? Како ти текнуваат вакви работи? Мене никогаш не би ми текнало вакво нешто. Не, не, тебе ќе ти текне. Ти не знаеш и да мислиш. По цел ден само спиеш, а и ноќе. Не би е така, синко? Што има да мислам? Што има да мислам, не ме бидува за мислење. Ајде ми се спије. Знаеш, знам дека не те бидува за мислење, само за спијење. Ама мислам, сетики, ова ќе биде на југо. Да си појдам јас меѓу народот. А, сам ќе одиш? Не, ова ќе се разбуди, ќе му кажам и на советникот. И него ќе го земам. А сакам и син ми да го земам со мене. И тој да види, да научи нешто. Како сум јас мислил ова работа, а? Чекай. Што? Си мислам... А, ти мислиш. Зошто да не мислам, па ти мислиш дека мене баш не ме бидува за мислење. Е, добро, ајде, ајде. Си мислам, не можеш ваков да одиш по светот. Треба да се облечеш во нешто така, да не те познае никој. Море, знаеш дека... Убого кажа ова? А сум го смислила, а? Тебдил да одам. Тебдил да одам. Скришум. Да. Никој да не ме познае и да не ме забележи. Дека сум цар. Е, така. Аха. Советнику. Советнику. Што ке заповедате, честити цар? Слушај вам. Сеја, јас сум ти решил да прошетам малку низ царството да видам како ми живеат моите луѓе. Ама, па нели за таа работа јас сум тука, цару? Знам, знам, туку сакам сам, јас лично да прошетам, да не го јадам лебот бадијала. Твоја воља. А, сакаш сам да појдеш или и јас да дојдам со тебе, а? Не, види, ќе дојдеш и ти со мене. Ага. Само ќе треба да си најдеш некој прости селски алишта за да не познаат. Како што ке речеш, честите цару, веднаш одам, ајде. Ајде. А ти, синко, дојди вам. Дојди. Јас сум решил и тебе да те поведам со нас, за да видиш, да научиш. Да научиш. А, така, сакаш? Да, татко, сакам. Сака, како не сака. Oh!
Галиба! Ми куцаш, бе, цару, да видам шо е тоа. Галиба ми влегло нешто, Уцевелов. Ај да видим. И да соберам малку душа, а, види ти, советнику, што ми влегло, Уцевелов. Каде? А, го најде? Еве го, оп! Камчевило. Море, убаво така што прошетавме, видов и научив како ми живее царството. Само мојов народ, советнику, е многу несреќен и сиромашен, а ти не ми кажуваше така. Право да ти кажам, чести цару, јас многу немам шетано меѓу луѓето. Аха. За се што ме интересираше, ги прашував моите помошници, ама... Аха. Изгледа дека ме подлажувале. Море, советнику, не само што те подлажувале, туку и те лажеле, и те надлажувале. Така е. Туку, ај, убаво што видов јас самиот. А сега сакам да видам... Дали мојов народ е барем мудар? А добро, како мислиш тоа да го видиме? Знам јас. Го гледаш ли ти оној старец онаму на реката? Го гледам. Е, ај сега ние така полека со усу ќе поидеме докај него и јас ќе чинам еден муабет со него. А ти слушај само. Ај ти, синко Дарио, да ајде. Слушаш и да учиш. Ај. Добар ден. Добар ден, старче. Дал Бог добро, синко. А ти што вака приквечер, а? Абе, јас, синко, рано станав, па добив, па по светот го раздадов и, еве, приквечер овде дојдов. А со двата другара како си, а? Е, со двата другара, ич не стоја марно. Па сега си фатив уше еден, трет, пријател, и тој ми е најарен. А со другарките, како, а? Е, со другарките, вака ми стоја работата. Порано беа далеку, а сега ми дојдоа многу близу. Разбрали нешто, советнику, а? Ништо не разбрав, чести цару. Ајде, кажи ми барем ти што сакаше да кажеш со ова. Ја, после ќе ти кажам. А сега уште нешто да го опитам Стариов. А старче, да ти пратам јас една гуска. Можеш ти да ја оскубеш без да ја попариш? Прати, прати. Ќе ја оскубам. Ич нема да осети. Е, сполај ти, старче. Сполај ти на овој муавет. Ај сега, ние полека да одиме во дворецот, па таму ќе размислиме и ќе направиме муавет за овие мудрости што ги слушнахме од стариот. Ај, со здравје, старче! Со здравје! Ај! Со здравје! И не ми текнува ништо, не разбрав што сакаше да рече стариот, ништо. Ели ли е така, до вечерва, ако не разбереш што муабет чинефме со стариот, да знаеш, измекјар ке те ставам и друг советник ке си земам. А сега, оди да мислиш. А ти, синко Дарио, доста тропаше?
Starče, сакам да те прашам нешто. Што сакаше преска да каже со оној муабет? Рано станав, добив и по светот го раздадов, а? Абе, оди терај работа. Сеја јас неам шо да правам друго, тебе муабет ќе ти правим. Ама кажи ми, бе, старче. Абе, не кажувам. Те молам, како Господ, кажи ми, оти ке ми летна работава. Те молам. Слушај, бе, синко. Ха? Ти мислиш така е тоа, кажи, јас ќе ти кажам, нели? То треба да се плати, бе. Добро, де. Шо добро? Ако треба да се плати, ке платам, само кажи колку. А, мене не треба да ми платиш. А на кого? Они е двајца на онде и гледаш? И гледам. Муа бе чо прат, гледаш? И гледам, де. Е, оди, чуј го муа бе тој чо го прат, ќе им даеш 50 лири. Е, после ќе дојдеш, јас ќе ти кажам. 50? 50. Бива? Бива. Ај, оди. Ке сторам така, ајде. Мажу, и денеска немаш ме што да им дадеме на децата да јадат. Знам, жена, знам. Знам дека немаме ништо во куќата. А и немам каде да заработам. А и тоа што ќе го заработам, не стигнува ни за леп. Мажу, да појдам јас да побарам негде работа, па... Добар ден. Ако даде Господ... Добри луѓе. Добар ден. А, кој си ти, човеку? Јас сум пратен од Сарот да им помагам на сиромасите. И го слуштав муабетот и сега знам дека треба да ми се помогне. Ајде, еве, земете ги овие 50 лири, фатете некоја работа и децата да не ви го дуат. Ајде, земете ги. А, не, не. Да не е ова некоја лага, па... Да не одиме во затвор после. Не, не. Ајде, што зборуваш. Па, ти личи или ово и на некој што лаже, а? Не, не ми личи, ама... Земете ги кога ви велам, со тој мене арно ке ми сторите. Ако не ги земете, царот може да се наути и да ме погуби. Хајде, земете ги. Па добро, ако е така, тогаш да му помогнеме, мажу, а? Па, добро, добро, човеку, еве. Хајде, да ти помогнем, еве, ке ги земам парите. Па со здравје и среќа да бидете дарувани и ти и царот што се сети на нас. Е, така, така. Ајде. Здравје и живи да ми бидете. Ајде. Ајде. Со здравје, со нам. Со здравје, човеку, со здравје. Здравје. Е? Што? Даде. Садов, кажи ми сега. Е, па, вака. Шо бо реков јасно, оно и старио шо ме праша. А, ти му рече, а, рано станав, добив и по светот ги раздадов. И прик вечер овде дојдов. Така. Е, така. Е, сеја, тоа рано станав, па добив, значи, рано сум се оченил, та ми се народиле многу деца, ама бидеќи биле женски, по светот сум ги раздал. Разбираш? Так. И прик вечер, што се вели на старо сега, е, ја овде сам се перам. Гледаш? Тоа е, значи... Е, а оно е вториот муабет. Што беше тоа? Морам и тоа да го знам, а? Ја... Ама, оди, истај се. Ама, ти мислиш, јас друга работа неам, тебе муабет и ти правам забадијала, не ли? Бре, старче, нема да биде забадијала, ке ти платам, бре. Не сакам да ми платиш мене. Ами на кого? Го гледаш оној просјакон онде? Оне таму? А, тој. Го гледам. Е, нему, ќе му даеш 100 лири и готово. 100 лири? 100 лири. Много, бре, старче. Ако ти е много, оди си по патот. Хајде, тера работа. Добро, добро, ќе платам, само кажи, дајте. Додам? Оди, дај му 100 лири, па дојди.
Zdravo, prijatelje. Kako zdravo, ga. Ajde, bega. Ovo je moje mjesto, ja sam ovdje prostor. Čekaj, Poleka, ne luti se, majka, da čekaj da te prašam nešto. Ajde, kaži mi, zašto ne rabotiš? Kako ne ti je sam da prosiš, a? Od carski dobrini, prijatelje. Me izbrka gazdat. A bev dobar rabotnik. I? I sakav da se požalam kaj carot, no jedan njegov sovjetnik ne me primi. Me izbrka. I taka barajći pravda se razbole. Svega i ne možem da rabotam. Moram da prosim. Aj, sakaš veruj, sakaš ne, prijatelje, ma ja sam carot sum praten ta nepravda da ja opram. Kje ti dadam 100 liri. Soniv da možeš rad da živeš do krajot na svoj život. Biva? A? Kaj gi zemeš li? Ajde. Ajde da gi zemem. Makar i laga da je. Pološu od ove i takve i takve meni. Poveli. Da si mi zdrav i živ, prijatelj. I cijel život su dobro i da si mi trasi živ. Ajde, ostani mi se zdravi. Ajde. Bugidalov, Altanit. A? Bugidalov. Kaži mi se. Sega vaka. Što mi praša mene, ono stari? Pa, te praša za nekoj tvoji dvajca prijatelji. A jaz mu odgovorim. Dvajcata prijatelji ne para Arno me slušat. Ta sega sam si fatil tret, tak. I to je naj Arno mi služi. Što znači to? To znači... Порано бев млад и нозете многу бо ме држи, ама сега на старост не обидува. Сад сум си земал едно стапче и тоа ми е најверниот пријател, најми го си се крепам. Тоа било значи. Добро бе старче, ами оној третиот збор, што ти значеше, а? Третиот? Да. Третиот? Ама ќе даеш 200 лири. Ама бе, старче, многу бре. Ако ти е многу, оди си бе. Добро бе, ке ти дадам 200 лири, ама кажи ми, на кого ќе му ги дадеш ти? Па види, овие 200 лири ќе им ги разделам на сиромасите. Оти, ја знам таа каква маха е. Хајде сега, кажи ми за третиот збор. Третиот збор беше за моите две пријателки. Така. Па, моите две пријателки се моите очи пријатели. Тие порано ми беа многу надалеку. Можев да гледам надалеку. А сега на старост не бива очарев. Би дојдоа наблизу. Ете, а тоа било... Тоа е... Добро, старче. Хвала ти многу што ми кажа, ама уште ова ке те прашам. Што беше она за гуската? Кажи ми гуште тоа ти, морам и тоа да го знам, оти ќе останам без работа. Хајде кажи. Ама ќе даеш 400 лири. Колку? 400. Ама бе старче, па сите пари ми ги зеде бре. Па сега, ко са... Добро, ке ти ги дадам, само кажи ми, тие лирите, на кого ќе му ги дадеш? Па овие 400 се за мене. За тебе? Да си фатам една жена, за да ме пере и да ми прави јадење. Оти вака на старост, не обидува. Еве повели. Хајде сега кажи ми за гуската. Епа, гуската, пријателче, беше ти. Кој? Ме праша да ти пратам една гуска, че можеш ли да ја оскубеш? А како што гледаш, јас сите лири ти ги зедам. Ќе оскубав и тоа. Фала! Фала ти многу, старче, што ми го кажа ова. Епа, нека ти се алал парите што ми ги зема. А, така. Така е, не рекле ба дијела, стариве,
Na kogo mu je prazna glata i džebotke mu je prazen. E, tako. Hajde. Hajde, sa zdravije. Ostani mi sa zdravije. Hvala ti mnogo. Hvala. Dojde, a? Dojde. Se setiv, se setiv čestiti care za umnite zborovi na stareca. A, znam, znam дека си се сетил. Ти текна, нели, токму кај стариот на реката, кај што си ги пере алиштата. Види, види, чести царе, јас, ти ме знаеш мене. Си мислев, си мислев и... Да, да, и си смисли да одиш право кај стариот на реката. Така е. Ако, ако, секој треба да си ја плати школата, а ти си ја плати, а? Ја платив. Скапо ја платив, царе. Ако, не, ако, не се лутам јас, па и стариот треба да живе од нешто, мудрост дека продава. Не ли е така, синко, а? Да, татко, така. Ha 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 ha